Море, бързай, първаче, кон школския двор. Те чека учителката с тоздив на алкохол. Той брат, некой пие от мака, некой от савайли, а некой бога ми от обед. Просто колко верзи може от ова песна се направи, то е нещо невероятно. Исто толкова верзи, колко ще постоят верзи на летни разпусти во векот. Я те видиш, мислам дека таа е темата денес. Како си го поминавте летниот разпуст? Одиме! Ало, водовод, чупеш ова работа, уште вода нема тука, шо ова работа? Треба на син ми состав за разпуста, му пишам тука, шо да му пишам, вода не виде цело лето детето. Ајде ви се молам, шо ова работа? Ама смирете се, господине, не е ова туку така работата. Ви се молам сега, сите базени полните по двороите. Имаме тука потрошња, некоја не контролира. Кој базени бе, кој базени? Шо китојте да не и капат по дома, китој да не ранат дома да не чува. Слушај, да не се јавувам по 100 пат. Ало, слушај, по 6 пат се јавувам. Макие, кој би рекол? Ама тоа, него не знаме децата, кажете ми вие правите уште пишите состави за летниот разпут. И ние на времето пишевме. Добро, кој пишевме, кој на некој дома му пише, на некој другарите на училиште му пише, вака еве не знам. Кој како ме сваѓа? Како и да е, тоа беше еден момент, кажу ги си напишеш, ке се пофалиш, се што си направил летово. Абе ти не само што си направил, 90% не си го ни направил, ама ти ке си се пофали. Оти ке речи, ти така од дома ти вел. Ти немаш појма дали треба да допишеш или да не пишеш нешто. Тебе како дете не ти е во менталниот склоп уште дека има некој погоре, подолу, знаеш. Што го гледаш тоа, ама уште не си учен да размислуваш, ама затоа од дома ќе те подучи. Ќе напишеш таму, ваму бев, таму бевме, онаму бев, вака правевме, така правев. Јас фала му на Господ, тама кај нема фа мене и џаби ми кажуваш, јас од што сум искрен пусти. Сакаш речи ми, јас пак ќе си го напишем како што ве. Ама зато имаше тука текстој, па тош немаш Инстаграм и тиктоци да провериш дали бил или не бил. Не бе батуле, пише од тука Аљаска заминал, тој мисли. Од Аљаска фаќање Тајланд. Абе пат околу светот за 80 дена книга да ви текнува. За нив е пиша. Тој уште не знае патики да си ги врзи. Ама го земиш да прочиташ тој составот ќе речи шо сторе ова е. Супер бе. Иако децата не знаат дотогаш за комплекси, за такви некои различити лажни вредности, тогаш ќе научи. Така најлесно се пренесват фамилиарните комплекси. Кај мене пример беше лес. Јас тренирав пливање години, пошто во Битола немаме затворен базен се уште. Значи го речам се уште, не мислам на овие неколку години последните. Зборам за од Тоцкавкове. Значи 30 години уназад. Али добро, ајде да не навлегваме на тата емоти болна ептен за Витолча. Значи пошто немавме затворен базен да вежбаш цела година, одвај чекавме лето ние што трениравме пливање, за дош на базен ти било гајлете без одмор. 2 пати деноси на тренинг, бате Савајли поруче како сакаш резултат некоја постигнеш, сакал некел ке рмба. Двата базени што работеа тогаш после тоа едној се затвори, се на крајоите од градојот. И ти шо мислиш ке то однеси некој до таму? Не бе батуле, саат време минимум пешадија ќе си фати. А бога ми за назад никој не те зема така што пешадија и назад, ако се тренира да се тренира. Кардио, бате, кардио. А не сега трети спрат пешки се качваш горе. Не можеш див да земи. Али добра, шо знае дете шо се 300 кил. Никој дојдеше да се пиши, се знаеше кај мене шо се пиши. Со една од најкористените реченици, како и секоја година, така и оваа година. Ако не се пиши таа реченица негде во состав, тој не е состав готово чкрни година. Јас моето лето претежно го поминав на тренинг, на пливање. И за тука нормално ќе си се пофалиш медали, пехари, нешто што си освоил, фала Богу. Ама не со надавање. Ако бил сребрен бил. Макар што претежно златни биле, ама се дешавало и да изгубиш се. Тоа е спорто. На крајот на денот, ако немаш конкуренција, ако немаш кој да те турни многу тешко со напред, па ќе пишиш сте биле на планина ваму таму негде се, негде ќе одиш, така. Ама никогаш не сум пател од онакво да пишам дека бев на еден одмор ваму, на еден одмор онаму, на еден одмор не знам каде. Мене тоа ми беше задоволство. Ама зато имаше деца кои седнат кога ќе напишат некој состав, мислиш леле, кој да не се познаваме, кој да не се гледаме секој ден. Али нема врска, не се криви децата тука, кој што рековме, тоа е претежно од родителите им. Арнома забавниот дел во приказната е ако децата ги читаат тие состави. Тука веќе беше чеши. И тоа секогаш било чешите, еве уште на татко ми генерациите има кажувано за брачет него. Чим ден денес го памти составот, значи тоа било составиште бе брат. Значи ти вели вака имаше напишано. Јас и брат ми и брачедите тргнавме на планина и одевме. 2 страници оделе. На крајот напишал и на крајот стигнавме. Точка. Сакаш 2 страници состав? Нати 2 страници состав. Се изнаодиле кутри деца планина, се одело в планина да одиш цел ден бе. Ама замисли го сурато на учителот кога читал составот кога го види. Овој чита оттаму и одевме. Учителот вака си прави. И мен ва фати цело време. Чека нешто се смее и на крајот стигнавме и имаш фацата.
Дај се вам та тетратката. Кецни с двете страни, шак, со постолје напиши. Да не можеш 2 години да попреш тој кец. А некој сега тројка ќе му пишиш на мама, ќе му се јави мама, ќе му го поправат таму, ќе сега како му ги поправат, не знам, ама му ги поправат. Ако на мамичка детето тројка да има, немој ти се молам, тој треба факултети да завршва таму негде. Ама ви се молам. Ама од секогаш било траума за децата кои те станат пред цел клас да читаш, не. Па то чувство не се опишва, ем ти е срам, ем ти е интересно. Пошто различна релација имаш со сите. Са пред некој сааш да се направиш мангу. Арама пред другарите ти е срамо, ти знаеш дека ќе те зафркават. Зато постоја ти е, зашто се друга. Пред учителката ти е шубе да не люфниш нешто, ти оценка, знаеш како, променлива работа. Ти се станваш возбуден, усрамен, збунет, ти некаков си на момент. Добар ден. Навика ти е, знаеш на времето го станвавме, не знам дали станват класоите сега. Ама влезеше некој добар ден, полсат ќе станва. И го ги си ода до гледање. Не добар ден. Добар ден. То си беше мора така да се одолжи. Оти иначе нема да е добар ден, ме сваќај. И за ти пример учител влезен да кажеш нешто на брзина, полсат треба да чекаш добар ден. Ами как? И застанваш за овој му велиш добар ден на учителката, ушеднаш пошто ти е шубе, не знаеш што да речеш. Како си го поминав летниот распуст? Зашто повторваш темата од онаквото, не знаеш и ти, ама ќе си ја повтори. Летен распуст. Добро знаеме наслово кој продолжи. Мојот летен распуст започна на крајот на учебната година. Час воре. Не, аз си реков да не започна пред учебната година да заврши. Ти шо знаеш, некој се распуштат од пред време. А го ќе се распуштеници. Откако ги зедовме свидетелствата, јас и мојата фамилија, не може да си го прочита ракописот, тој го има пишан. Наводно тој го има, не знаеме кој го има пишан, ама наводно тој го има пишан. И да го има тој некој да му диктирал, тој па не може да си го прочита ракопис. Јас и мојата фамилија отидовме на одмор во Турција. Ја натоваривме колата со сите потребни работи, дода и непотребни, пошто гарант имате влечкано нешто таму во шезе, али добро, ајде да не навлегвам. И се упативме кон Турција. Браво. И се да му тргни костриком и возевме. Патот беше многу долг. И се тука допише особено за родителите од иглата, тапан му имате на татко ти направи. И се тука ќе се набројва, играле по пат игри, па таму имало плажа, имало лежалка, имало чадор, имало риби, имало во водата, па тој фатил риба вака ја држа. Фатил нема грешка, ама ајде, така се вели се. Ти си свесен, тој аквамен беше таму. И обавезно да не заборајме, нешто мора да си има случајно, кај што тој бил херој. Ја нашол рибата на песоку и ја кренал, ја фрлил во водата, во slow motion и рибата паднала вака во водата и испливала. И после се вратила со цела фамилија, фала да му речи што ме врати. Оди тие го не ме вратеше, готово тука светот ќе пропадне. И тука аплауз, цело школо мислиш, боре што се случи. Да го седниш истото детето тоа да му речиш напиши сега состав, ќе земи не можам заедно ќе го напиши, сватив со В ќе го напиши и така натаму. Составот да цути бе, оти ќе речи. Оти мајка му неки тој да има двојка, тројка, зошто да има двојка, тројка, ако може таа да му го напиши да добие четворка, петка, ме сваќа? Зато сме таму кај што сме. Од тие мајките што ви пишат таму состави што ви решават дома задачи за оценка. Душе добро сега може да и мене некојаш ми имаше поднацртано некој цртеж. Пример велиме се. Дојдовме еднаш со брат ми, пример јас седмото и петто, иста задача имавме кај истиот професор, истата икона нацртана, со боите различни, демек се преслече во другата слика, ме сваќа. Свети Никола овде во плаво, овде во жолто нацрта. Ме викна мене учител. Ела ми вели малце, Валентино Апостоловски брат ти е така? Брат ми е реков шо е работата, се шо има направи. И ми ги вади братот так двата цртежа, ме мислиш, сликан со телефон овака слика, промената бојата на други. Ова шо е ми? Реков Свети Никола. Шо ти речам? Ти му го црташе на брат ти цртежот? Викам сумо како ти кажам дека мајка ми на двата ни ги црташе. Јас за го земам куче да нацртам конј ќе излези, ај него нешто крава ќе нешто ќе излези. Дали ти му го црташе на брат? Ама учителе јас не знам. Значи одлично црташ. Емој вак, ние убо за него. Оди ај сега, оди. И знаеш што е најсмешно во цела приказна? Ден денес го памтам моментот, не од исти цртежите или од нешто. Туку не му кажав дека мајка ми ги нацрта. До толку сум шутра. Било гајле на некој за цртежите таму кој ги нацрта или не, ама оти да не му кажав. Демек не го излажав, јас сам оти не му кажав. И ти останува во меморијата момент. Нека го немам кажано едно милион пати до сега на луѓе, ама нема врска. Еве сега слободно излегва во ете и си го слободан мозокот, ти не сум кажал за цртежот, сега е кажан. Битно во право е човеко, не ќе правите така, ти не е. И ко сме веќе кај неубај работи, неуба работа е што многу време ми зема ова емисијата. Кога земам времето на луѓето таму, телевизија е ова или шо е. Треба да работат луѓе, треба му се отстапи простор и тоа и ќе го направим. Така што ви благодариме што бевте со нас и оваа епизода. Се гледаме на наредната, а до тогаш останете на нашата програма на Вистинска телевизија, бидејќи вистината секогаш победува. Не баш точно, ама добро, ај. Да речиме дека во случајов е така. Толку од мене, поздрав и убав ден.